Раздвижен пазарен ден, разработени тезги, раздвижени граѓани со голема побарувачка за производите. Некому скапо, некому ефтино, секој со различни мислења според своите месечни примања. Во големата побарувачка овој петок се бараше пиперот и патлиџанот, но и краставицата кои се продаваа под пристапна цена. Денешните цени се како минатиот петок, истите. Има баѓи гужва, има побарувачка, повише е побарувачката за овошјето и патлиџан, краставичка, зелка, тие работи. Што е најосновното. Некаде не има криза, а некаде па и имат си домашно, само се интересира за цената да види што и како е. Кој си има свое домашно, може да се опстане, али да има фамилија. Ама не останаа фамилии више. Старците остареа, младите избегаа, нема кој да произведува. Тоа е. И ние двајцата сами произведуваме. Моите старци се починаа. Младите тука работат на тезгите, ние сами двајцата дома, што произведеме тоа. Потрошувачката е добра, се е стандардно, да кажеме. Значи, си има миштери кои идат и нон-стоп. Под 400 кила патлиџан секој петок го троши. Па, барат на основните работи, сега, што треба да се јаде, основните работи се барат. Сега, овошјето, црешата, на пример, сега, она е најактуелна, сега во овој момент. И тоа е. Некои граѓани велат дека за нив им поевтинува и дека периодот е добар пред новите месечни примања. Во овој период покрај зеленчукот, посебен замав зема и овошјето, а во моментот тоа е побарувачката на црешите. Кој како си има. Ако е скапо, малку купиш, ако си имаш парички, ќе си купиш. Да, цреши обавезно, секој петок си купувам по 2 кила црешки. Скапи ли? Па добро, скапи се, ама што да правиш, кога сакаш да јадеш, мора да си купиш. Најпрефтино не, ма има поевтини цени, патлиџанот 30, пиперо 50. Пред пензија добар е. А други петок ќе видиме. Што си купувате најчесто од пазарот? Па патлиџани, пиперки, компир, тиквичка, крставичка, тоа од пазар. Добро е, добро е. Не е скапо, добро, цените се добри. Па не е ни ефтино. Согласно со различните цени, граѓаните додаваат дека своите неопходни продукти мораат да ги купуваат без оглед на примањата и дека тие се основните продукти кои се конзумираат секојдневно.